Почитувани, во тек е акцијата за собирање на идеи и предлози од граѓаните, кој што ќе биде дел од нашата предизборна програма за локалните избори 2013. Ваквата пракса во изминатите изборни циклуси, како локални, така и парламентарни, најде на огромен интерес кај граѓаните, од кои, како и претходно, така и сега, добиваме многу конкретни, практични и рационални идеи, поврзани со потребите во нашиот секојдневен живот. Покрај првичните критики за ваквото делување од страна на СДСМ, сведоци сме дека веќе од вчера истите најдоа примена кај нашите политички опоненти. Почитувани социјалдемократи, велите дека граѓаните ќе имаат можност за прв пат во историјата на Македонија самите да посочат каква иднина сакаат, каква општина сакаат, што треба да се промени, а што да се дополни или измени. Но да ве потсетиме, доцните само неколку чекори или само неколку изборни циклуси. Овој проект е проект на ВМРО-ДПМНЕ и граѓаните своите идеи веќе ги ставија во предизборната програма на ВМРО-ДПМНЕ. Господа од СДСМ, дали имате нешто ново да им понудите на граѓаните? Нешто во вашето работење што не ви е копија од ВМРО-ДПМНЕ? Дали во потрага по нови идеи за програма која досега и не сте ја имале, од врата на врата ќе зачукаат истите лица кои спроведуваат анкети во името на вашите невладини организации? По примерот на ВМРО-ДПМНЕ, функционерите од СДСМ сакаат блискост со народот, позитивен гест, кој доцни 20 години. Почитувани, отчетноста и транспарентноста се сѐ уште карактеристики само на ВМРО-ДПМНЕ. А за тоа да го постигнете, треба претходно да одговорите на голем број прашања од минатото, актуелни и денес. Граѓаните ја гледаат разликата.